Емисијата Мода со Сергеј Варошлија користи фотографии преземени од социјалните мрежи Facebook и Instagram, кои се јавно достапни. Пред поставување на било какви лични фотографии на профилите на Instagram и Facebook, внимателно прочитете ги условите за користење, политиката за податоци и политиката за приватност на Facebook и Instagram и условите за услуга на Facebook и Instagram, согласно кои телевизијата не е одговорна за нарушување на приватност, тајност на лични податоци или авторски права пред користење на јавно достапни фотографии од интернет. Добро вечер, драги гледачи, со мене Сергеј Варошлија во уште едно ново издание на Студио 1 на темата мода. Денеска, понеделнички, сакам да видиме и сакам и вие да видите како светот ја третира денеска модата, односно што еден од светските модни гиганти, како сака да ни ја представи модата и каква естетика не чека во следната сезона. И предпоставувам кој ќе дојде за почеток. Хало! Така е, доаѓа Мерил Стрип или филмуваната верзија на Дјаволот носи Прада, за да ни покаже што се случува во свет додека вие се настегувате, се напикувате, правите некои си чудни екзибиции, се облекувате во некакви си досадни алишта, се сликате на некои ужасни локации. Е, па да видиме што се случува со Том Форд. Ајде, чак! Па како да не ми пукне душата, драги гледачи? Да, и она е као нешто припадната. Леле, ке се превртев. И она е нешто као припадната, седи у фотелја, али то некако фино изгледа, спонтано, некако женствено. Нема никаква вулгаризација, прво, нити во целата нејзина поза. Нити во со ништо не покажува никаква вулгарност, покажува исклучително женствен, сензуален момент, привлечна е, зборувам како фотографија и како жена. А за стайлингот, погледнете како е искомбинирано тоа бело одело, тоа бело сакото, таа бела сукња, во кој што се додадени тие елементи што вие многу ги сакате, таа чипка, перфектна, со тоа одлично деколте, со тие одлични чевли. Зошто некогаш не пробате, наместо се напикате у хеланки, кај што сакате се настегани да се чепите, да пробате некогаш нешто вака. Не морате да го имате, повторно ќе кажам, вистинското и оригиналното парче, меѓутоа доволно е да земете малку инспирација од тоа што тековно се случува во свет. Одиме next да видиме Том Форд. Овие се тие моменти и тие елементи кога зборувам дека доаѓаме до одреден вид на поедноставување на модата или дека што се вика некои работи, многу работи лежат во деталите. Значи имаме тука едноставно одело, така наречено тон на тон кошула со сличен тон на сако и на панталони, деталот и акцентот се на саатот и на малиот дел на закопчувањето на панталоните. Браво! Next! Е, ова е фустаниште. Е, ова е халинетина par excellence. Ова парче можете да видите дека станува збор за анимален принт од тие бели реси. Анималниот принт е ин, меѓутоа пак ќе кажам премногу агресивен и треба да внимавате како ќе го носите. Овој фустан не е за секого, ем што не може секој да си дозволи вако фустан, а ако пробувате да правите копи или да взимате инспирации од ова, немојте. Значи, ова треба да имате вистинското парче, треба да имате перфектна линија на тело, треба да имате многу сензуалност, многу грациозност самите во себе си. Меѓутоа, ако више се одбира фустан, тоа се бира вако. Со минимална шминка, топ. Видиме што има next. Еве деколте! И тоа со чипчиња, и тоа со чипки. Ама нема вака боски! Нема тука вака боски! Полека ти! Нема вака тука! Нема! Нема тука боски! Пошто боски у ваква чипка, тоа не е мода. Тоа е модна катастрофа. Тоа е вулгарно, тоа е за XX филмови, тоа е за стрипизети, тоа е за анаавтопа, тоа е за квази старлети, тоа е за такви работи. Меѓутоа, у модниот свет,
вака боските, со чипка не. Е затоа... Е затоа... Том Форд ја слика чипката со убави гради, кои изгледа женствено, сензуално, повторно и скомбинирани со одлично бело палто, одлична сукња, не знам дали го гледате деталот, лакот на ноктите, нема некој ноктур да читал каде како канджи. Се е како што треба да биде. Next! Опа, кој сака да се јави? Хало! На Анджелина и се Бендиса! Така е, драги гледачи. Ете така. Добро. Е сега. Кој сака да дојде сега, освен што доаѓа Мара да слика? Пошто ги пукна воските, сега Мара доаѓа да слика за тоа замија, драги гледачи, заради тоа. Ајде, Маро, ајде пред да се јавам, кој сака да дојде? Чак! Сега ме држи како урочен. Ме насликали, Маро, викам, но, ме насликала, ќе видиме кој ќе го шлакне на Инстаграм што насликала. Океј, Маро, држ се. Држ се, Маро, држ се. Океј, да, некој сакаше да се јави. Хало? Ла-ла! Чак! Еве ги! Но, леле, да имам вакви решти, па да ми се веат тука, вак. Па вак, па вак, па чак, чак. Дени ги пушта овие од Викторија Секрет, пошто ги крие у камион. Само он да си ги гледа, да си ги дирка спришно, и она Адриана Лима ја крие. И не ја пушта, и Наоми дојде, и е чак, чак, и е готово! Па какво е тоа жена, газела, па така е. Зошто ја викам Наоми? Заради тоа што на Наоми Деновиви е нешто малце готово и е. Зошто ја Наоми готово? Чак пушта ја. Наоми, како лик кој што постои во на светската модна сцена повеќе од 30 години и притоа е сериозно активна, веројатно, не веројатно, него една е од првите кои што има ги имаат сработено сите модни кампањи, која што има соработувано со сите модни дизајнери, која што се има појавено на сите реви, и тоа го прави во континуитет повеќе од 30 години. Па како сега вие тамо од камион да не и дајат еден аплауз на Наоми за се ова што јас го нарекам? Да се одржиш во светот на модата повеќе од 30 години, не само како линија на тело, меѓутоа како една инфлуентна фигура која што се изградува во сериозна модна икона и која што е во позиција сериозно да прави селекција со кого и со како ќе се работува. Замислете да сте во светот на модата повеќе од 30 години. Замислете колку од најубавите парчиња ќе ги видите во животот, колку од најубавите креации, најубавите материјали, најубавите торби, ќе сретнете толку прекрасни луѓе, најубавиот накид, се што е најубавото за 30 години во модниот свет ќе го видите. Е на Наоми Денови е малце готово заради тоа што имаше некакво си своевидно емотивно доживување кога се случи ревијата на Валентино со новиот креативен директор каде што она настапи. Амбиентот јас не можам да го доживеам, меѓутоа таму беше присутна и Селин Дион и многу други. Самата атмосфера, самата музика допринесе на Наоми малте не да се расплаче на целиот тој настап. Хајде да ја погледнеме малку таа ревија и да видиме како ја третираат модата и на што тоа изгледа. Хајде да видиме на кратко. Чак! Thank you.
Наоми и било готово, очигледно, своевидно емотивен момент, заради тоа што им е навраќање на воденовите кога е во ек незината кариера и плюс тоа целата таја организација, сите тие материјали, третирањето на високата мода во денешно време е многу е скоро своевиден вид и на уметност и заради тоа на Наоми Кембел е малце готово со сите тие тамо се многу така припотресени и се возбудени, а сигурно има и зошто. Е, сега мораме да се вратиме назад. Е, сега остајте тоа Валентина, тоа халинетини, тоа свилени органзи, тоа некои работи кои што вие не можете да ги разберете. Повторно. Не знаете. Мислам, да, и да не го цитирам колегата Сашо Ордановски, не реков дека сте глупави, само реков дека не знаете. Е, затоа што не знаете, ве сега дознавте и за Валентину, и за некои материјали тамо, и за секакви работи, али мораме да се вратиме кај нас, пошто тука живееме. Е, како тука некои луѓе ја третираат модата, кој сака да се јави? Хало? И... Готово, ке се превртам. Чак! Ке биде, драга Анита, и тоа каква црна Анита има тука тешки модни катастрофи. Чак! Каква чудесна локација. Сега мене ми е тешко да се вратам у реалност. Јас малце сега како да сум бил у космос, после ова што го гледав од Валентина, и сега имаме враќање во минатото. Видовме како се третира и чипка, видовме како се третираат материјали, видовме дека пред се, освен што ви покажувам скапи парчиња, дека е многу модерно или е многу ин, или нешто најубаво за жената, е кога ќе покажете софистицираност, убава женственост. А неко ќе се настегате у сукња што изгледа како кеса за джубре, и тоа црвена, у чак позиција манекенка да будем, да се пукне да се биде манекенка, у чипкано блузиче, урочен мейкап, урочено лице, лоша црна коса и локација. Локацијата сама како себе може би не е толку страшна. Страшен е тука аутфитот и целиот овој стайлинг кој што некако е несоодветен. Должината е многу лоша, фигурата е на неколку пати пресечена. Едноставно не е ова добро. Молим! Не и се свиѓа на Анджелина. Анджелина е у шо... Ок, о, ок. Урочена е. Урочена и веројатно кој знае колку време, драги гледачи, она стоела на таа локација тамо. Кој знае колку време она вака позирала за така велелепно да се представи самата себе си, увакво едно светло и оваа фотографија да ја стави на социјален медиум у таа прекрасна манекенска чак поза. Не знам зашто е потребно ова, не знам што покажува. Јас тука не гледам ништо. Гледам мајца за спиење, гледам хеланки, гледам чудни штикли, гледам чудна торба и гледам чудна коса. Најдобра е локацијата, некоја гаража, некој паркинг, нешто подрум, али затоа она личи на некој си подрумара, напикана во подрум, која што заборавила да се облече, па излегла во алиштата што седи по дома, само ги натнала штиклите, земала некоје чантиче и така излезе битно урочена, гледа у гаража, чека ли кола, чека воз, чека лето, чека сонце, чека што чека, чекаш автобус што у еден правец на кај Европа, чекаш пат за уне дојди, а каде девојко тргна урочена у дзид. Не можеш пре... Само јас можам да пројдам преку зид. Видете сега како може да пројдам преку зид. Која камера ќе ме покаже како ја проаѓам преку зид? Аха. Аха. Еве, јас можам преку зид. Еве, ме снема. Гледате дека можам ја преку зид да пројдам. Е, само јас можам да пројдам, драги гледачи, преку зид, али она не може да пројде. Океј, да видиме кој звони. Молим! Бритни ми се насекира. Бритни одамна не се насекирала.
će dobije nerven slom, vi garantiram, dori zatvori me sezona do juni. La, la, dve sestri, dve sudbini. Dve sestri, dve sudbini, natrgani u nekoj si čudni ališta. Možem da kažem neka ova gospođa što je vo toa belo bluziče, ne je bluzičeno toliko lošo, i suknjata crna ne je toliko loša, koliko što во комбинација некако двете апсолутно потсеќаат на некои си сестри судбини, некои сестри Мавровки. Светлуцавиот фустан на девојката до неизи или госпогата апсолутно не одговара на неизината фигура, и тоа е тоа. Јас кога ви викам дека тие светни угасни светлуцави материјали се многу ин, меѓутоа не се за секого тие халини што вие ги гледате по реви или по пејачки или по кого и да, и вие ќе се ги нарачате од некое непознато потекло и ќе изгледате двете како модни катастрофи и ќе се сликате во уште некоја пострашна локација, и сето тоа ќе даде една тешка модна модно катастрофска доминација. Кој сака да се јави сега? Хало. Не е јасно да се верин, а плус тоа двете, вака кога ги видам двете, као се најбојни другарки, па као да се сликаме. Моето искуство со жените, мислам колку сум работел со жени, знаете што сум работел, кога две вака се сликаат, одма тука има некој заговор. Мора, едната е црна, другата е плава, мора да стои тука некој мушкарат. Така е, да. Мислам дека си ја пеат обострано едната на другата, ама се прават нешто како главни другарки. Ајде, next, да видиме што имаме. Ла, ла. Со телефон, у огледало, боските градите, лош пустан, се лошо, джубре позади неизе, кралица купатила, но прави. Еве, овие се тие фотографии, кога имате лоша шминка и се покажувате у едно лошо светло, изгледате крајно и досадно, и некреативно, и вулгарно. И кралица купатила вака не. Молим. Не, не сака, оваа е лошо, оваа затвора врата, неќе да чуе ништо. Дали она него му пее, дали он неа и пее, тоа тука уопште не е битно. А каква мода, убаво ја вика, пусти, пусти моду, не е готово. Он, ајде, него да не го зборам, ич. Али она, у тоа фустанче, што ја готов ко малце, се настегала, се напикала, не соодветно за нејзината фигура, досадно, некреативно, старовремски, ова фотографија изгледа како да е сликана некаде во 80-тите години, а може би и од тогаш, па преку време плов ми е пратена. Не знам јас тоа. Молим! Дени, бе, кажи нешто. Ау, Дени, ми ликуше една минута имам. Кралица купатила во лошо фустанче, лошо све. Катастрофални, еве ги чевличките, што пееше Здравко Чолич, висока ти пета за плесање, беше со пејач сликана, се насликала со него, се настегала у тоа фустанче, застанала у чак позиција, во купатило кое што е распаднато, не знам што се случува тамо позади, катастрофална Балман од Али Експрес. Не! Next! Молим! Вакви изда. Пак со другарка и па две сестри, па две судбини.
лошо фризирани, лошо нашминкани, корсетчиња, ланчиња. Знаете ли од кога овој изглед е многу досаден, е многу аут и се гледа дека по некаков си дефолт, што би се рекло, кога не знаете како да се облечете на прослави, вие одма блакате нешто светуцаво. И притоа не внимавате дали тоа ви стои, дали одговара на вашата линија на тело, или не одговара и како изгледа, и како должина, и што и како. Значи, две сестри, две судбини, сестри Мавровки, сестри на Пепелашка. Молим! Сестрите на Пепелашка. Едната е црна, другата е плава. Оние две беа, пустиме да раскинем с њом. Леле, уште едни сестри има тука на Пепелашка. Едната во нешто црно настегана, тука флорален дезен, звонарки, лошо, црвени чевли. И тоа за разлика од другарка и до неизил, напикано беливе шорцеви со нешто од неидентификувано горе бело, со тие ночари и тие сандалчиња горе сликани во некој ходник, рекламираат топлификација. Девојки, каде живеете и зошто така се сликате? Мислам, знам каде живеете, зашто веројатно тоа што го гледате по социјален медиум, тоа ви прави да изгледате вака и немате сериозно вкус. Молим! И пукна душата на кралицата. Готово е. Ао. Со глава од зид. Со глава од зид, драги гледачи. Драги гледачи, она се удара со главата од зид. Она ја удрила главата од зид, драги гледачи. Она ја удрила главата од зид и тоа го грабнала зидот. Дали е тоа зид? Дали е оджак? Дали е ступ? Па, знаете како, јас оваа фотографија, ај што е така досадно облечена, ама што ставила огин и се удара од зид, да не е тоа оджак. Не е битно. Она се држи за зид и она ја удара главата од зид. Јас оваа фотографија сакам да ја дадам една позитивна нота, сакам да верувам дека она ја лупа главата од зид и ја става на социјален медиум заради тоа што може би сака да се свести. Не мора да се свести модно. Чисто да се свести дека вакви глупости, вакво постирање на фотографии без поента, се нефункционални, така да девојче, ако удри ти глава од зид и ја стави на социјален медиум, за да ти евентуално да дадеш нешто подобро од себе, освен урочена поза, тресната од зид, а може би ќе останеш таму од зидот, тогаш ќе ти оправдам фотографијата. Иначе ова е една од пострашните слики што сум ги видал. Кој е? Не е јасно на Доли Партон. И пукна душата, и она пуста една душа има, не можеше да издржи. Добре, за денеска, јас се уморив, за денеска дојде време да се одјавиме. Ама, ностајте ме на раат, која е сега? Молим. Што сакаш? Ало? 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 Роаминг изгубивме. Нема врска, ќе се чуеме со Северина после или утре или задутре како и да, а со мене повторно се гледаме. Утре во уште едно ново издание на темата мода. Останете на програмата на 1 ТВ.